Одново многу погодоци и една убедлива победа, како и два неизвесни натпревари на меморијалниот турнир во мал фудбал „Благо Истатов“ во Струмица. Ова беше епилогот од синоќешните натпревари. Хотел Истатов со убедливи 8-1 го распадна тимот на Велино Бутик, кој продолжува да нежи високи порази. Александар Митров постигна четири погодоци, Благо Истатов постигна хетрик, а еден гол беше дело на Никола Голубов. Екипата на Влатко Петров Чардаклија забележа тесен пораз од 2-3 од екипата на Токи Еднокуќево, додека пак во последниот меч Токи Еднокуќево со 5-6 загуби од екипата на Вистони ЖП, каде за тимот на Вистони ЖП четири погодоци постигна Гогов, а по еден гол постигна Митев и Коцев, додека пак за поразениот тим Благоевски и Трајков беа стрелци на по два гола, а еден гол беше дело на Левков. Вечерва на програмата се три нови натпревари. Од 21 часот Фрејт One против Серта Конче, 1 час подоцна Еко Инженеринг против Фрејт One, а пак во последниот меч Еклектик против екипата на Еко Инженеринг, кој ќе стартува во 23 часот. Вечерта ќе биде отворена со натпреварот од јуниорска конкуренција меѓу Детуните од Радовиш и Нови таленти, а овој натпревар ќе започне во 20 часот и 30 минути. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан.